Секол нам во името на Бога, честа и татковината, дека ќе служам верно и честно за слободата на Македонија. Ќе ги исполнувам безусловно повелбите и наредбите на организацијата за доброто на татковината. Ако и напакостам со нешто на организацијата, или ако ги предадам доверените тајни, готов сум да бидам казнет со кама или револвер за потврда на кое што ги бакнувам. Амин. Јас сум родом од Ексисо. Името ми е Лазар Иванов. И сум бил децо четата на Турунде. На 20-ти васаните става. Седема, но кога дојде за васането, цело оружје го извадевме надвор. И у громади имаше во планинето поставено. И кога дојде, ни се даде пушките. Тоа шо на вечера, кој ќе свижни буријата. Некој на лозе одејке, некој на ниво одејке, местото барандови дупки. Нека знаат и таму во Ексисо, барандови дупки се собра, сите. Горското началство бе си Мијал Чехов, Христо Попов и Јалјеко Чеовчето на двојгодите. Се во водите беше Мице Васов, Алешо Торжев, Пандер Шишков, тие знаеш, по мала чета носеја. А се кога дојде джумлима се. Изедо се распореде кој каде да пати позиција, кој ми ке нападнеме на станицата. И одеме, нападаме на станицата, али скршеме таму со искршеме. И од станицата кој го отцапваме, за да се ојме во планината, телефонно тоа, од телеграфите. Дирецијите сети, теловите збирај, во некој капини фрлај, за шарма, пушки много, гармеш. То во целото војската корни щити от душемето и затворе пенсирината. Жените пишат, леле, мъжите ми се отепая. То стана първата вечер за станицата. Ние почнаме после попълнението, другата вечер на мостиките бомбардираме за Георгия Чакаров в Лъвията. От тук отиваме по други нападения. Револуционерното движење во Егејска Македонија се развиваше под исти околности како и движењето во останатите краишта на Македонија, со некои особености на географската, етнографската и стопанската положба на овој крај. Во Илинденското востание, народот од Егејска Македонија зема активно учество Серско, Драмско, Леринско, Костурско, Сенанога. Турските гарнизони, железничките линии, закрепените турски позиции со артилерија, станаа цел на востаничките напади, а во таа ожесточена борба за слободна и независна Македонија, народот ги откриваше своите херои, кои долго потоа останаа да живеат во неговите сеќавања и да обрзуваат. Е, 930 години, кога излево комитиве, дойде Силве Чакаларо во Смрдеш, Пандо Кляшо, Насо Кршек, се собра таму бојовик, да се дигни во стање, и како шо бев ја калајджија, и си зедов пушката на рамо, ќе не се всовни. Два месеца седа в чета. По два месеца, кога се стори во станијето, станав си дојдов дома као добар граѓанец. Ама кога дојдов дома и најдов двајца брајца имав овде, кај ја тепа. Се шопрам. И се враќам назад, и му велам на Васич Чакаларо, реков, вода на Васич, шо правим, реков, вак и вака, браќа ми се отепани. Јас уше јасно си. И с тога, рече, ти си бидиш пак курир, рече, како поштар, и калај же, че си работиш, да не ги бани.
и така остана до край. Во Клисура пойдовме, кога пойдовме Клисура, бевме 500 души чета. Кај Мидоро, за да угориме у чуматата. Пойдовме тамо, се удрихме, запалихме, се вратихме назад. Се вратихме назад до Прекопана, се удрихме на пушка. И кога се почне от тук, после, редко село остана неизгорено во Велика Македонија, во Костурско. И така остана до 24-та година, се там обдавна. Имињата на Васил Чакаларов, Лазар Поптрајков, Пандо Кљашев, Манол Розов, Митре Влаот, Иван Попов, Михаил Николов, Никола Андреев и други, станаа знаме на многобројните востанички чети во Егејска Македонија, вистински раководители на револуционерното движење, кој во секое време ја чувствуваа на себе раката водителка на Гоце Делчев. Меѓу најстарите денес живи линденци од Егејска Македонија, спомените од тие дни со грчевит напор се борат да го сочуваат она што некогаш било цел и смисла во животот. Јас кога сум бил од 18 години влезех во организацијата. Дел Чернотов не покрсти, тори кама и робовер на такот маста, кој ќе предаде организацијата да биде предадена од таа кама и од Торвел, да биде убиен. И сетне, аз влезех, кога берахме пари за пострадалите, ќе влезат во затвор, или во заточение ода, в Турција, заточение на семејството, за пострадалите пари берахме. 18 години бех тогава в училище, на гръцко училище учихме. Гръцко училище учихме, гръцко учих. 18 години бих. Ние барахме тоги турците да биде независна Македонија. Делчев се е работил. То беше програма, значи. Делчев е некои дирки имал се там. Дойде в организацията да минира там железница. Армама минерага. Сетна избегава некъде без да ѝ причекиме. Без да се јават на нас, избегаа на селото тамо, високо беше, планинско место. Избегаа на Нараш место? Не Нараш, Нараш, да, ниското беше, на Васара, Коритин, на Коритин. Кога бомо да бера, вие бите дома? Дома бих ме, ја? Дома бите, вие пукна бомбата, и разбегате. Па тие да ги бъркат от селото да ги берат. На них шо би е по-главен, да и разбега, а они ще и не ги е. Бе кой, на кой бомбадера, кой ни биде? А бомбадера дома би е. Дом би го? На бомбата сепна, се знаят, оти ки терат на ни. Разбега, да кой, за дек отида, дека не отида. Меѓу покрупните акции на востаниците од Егејска Македонија, какви што беа нападот на гарнизоните во Вишени и во Клисура, судирањата при Билиште и Дъмбени, упорната борба кај Псодери, спаѓа и разбивањето на турскиот гарнизон во Невеска. Невеска во борбите на костурските четници е епизода сама за себе. Спасението дојде за да се приземи Невеска, Мидурлук. По
отидохме на Върбица, Костурско, Леринската света. И други четници, не бе само районът, како Шен държаше. Отидохме там от съвеста, кога играхме Велба, Талим. Не бе скана, или Върбица на другата. Кога играят турците, Талим, ние и гледаме. Па ние, кога играхме Талим, тие не гледаме. Е, по едно време от Суровичо потегла войска за гръцка граница, гръцко блаци. И ние рекоме се, еки по-лесни ми може гръци да отвори война. Не било война, то ни идели в Тил. И войската та се зова. Невеска презедохме. Нападнаме, невеската презедохме. Чакаларов беше от Кайсвебреното, Костовичко чети, па ние бяхме от Леринско. И кога дойде определеното време, ние не можем да отворим огън. Защото от Невеска излегва се 200 толкова души, войска и 5-16 койна. А зато ни дойде едно карамеше, го вика и Влаше, ни дойде ни каза, вика, защо не отворите огън, защо ви Костовичката света, ти се замини. Нема да замини, му вика Чакаров, а ми вика, я се изкачи, вика. Па той како мачка се качваше по дилеците. Аз броях толкова души, вика, войска, та заминува за Лерин. Да минем, вика, една планина или две, та таки отворят. Нема да мърдате, докато не чуете наши пушки. Му зедоме. Дърва го натоварваме едно конче, опущиме и одиш да му кажеш, че е от тук на дека е там от шетата разпоредена. Па на то место турците има като се вежбат и клава два капушките, знаеш, пирамида. И кога дойде Васил Липитката и Пантел Шишков, от кай Любитинския трап изстрелват две пушки, две мамзелки. И тогаш излегва офицерино от казарми, наблизо му дойдохме. Излегла офицерин от казарми и му викат на войската. Кардаш лаш, евлят лаш, бака на бусила не път лидер бюзън дързи. Значи, ова пушка хред, брайка вика, ова пушка шо, пука вика, наши пушки се, да не има некои ишкия. Значи, лоши люди, ишкия. И той дързарете, ишкия ми, ишкия, тук като рунжи даде, огън, сите строени, залп, цел залп, колко шо е четата, една пушка пука. Шо у чадарите? Чадарите, тук помини тие овие догрите, помини патроното, там опартали фърля. Дадоме, зедоме, влегоме, запали Георги Чакаров, сив и умре, то не знам. Ми вика, момчета, вика, само в прозорците ке стреляте на казармата. Нищо друго не ви треба. Стреляме в пенджерината, се каче на казармите горе. И како я запали, како я запусте, тая покрие на суплочи. Како шо мутури, како мутури, не знам. И пивна. Хайде чатията. Ами пенджерина от метро. Звивиша от метро, звивиша и пие изгоре. И почнаме тук да стреляме, тук пак я турците да викат. Олян, вижи да болдилар и нас не най-доя. И я летна, ако го имаме пати надолу, Бога ми, немаше да остане, що имаше во Невеска. Паска немаше да остане. Ами долу не беше пати, що беше за Любетина. И така, избихме, влегохме в Суслава, влегохме. Во Невеска. И колко беше? Потегли от Лерин войска. Бактер паша от отзадият кай гръцко блато, шо мисле. Не сърди са. И ние не можем да го найдем и патот. Нагоре, надолу са криевме. Най-после спасението беше во едно еден блатисто место. Гулинци го казва. Блатисто место, ки миниш некои 200-300 крашки во вода до овде. И тамо се е шамак, горо, му викат.
И 2-3 дена тук седехме, докато научиме що е како. Селаните, раководени од интелигенцијата, главно учители, го представуваа јадрото на востаниците во Егејска Македонија. Тоа се гледа и од бројот на изгорените села во текот на востанието, во кое учествуваа само малоимотните селани. Во Костурско немаше речиси никакви чифлици и чифлигари, а стана најбујното и масовно селско востание, поттикнато од слободоумните и малоимотните селани, бидејќи тие беа објект на терор од полјаците, спаиите, разбойниците и други золумџии. Од редот на таквото селанство излези и Александар Турунџе, војводата чиј трагичен крај на Атпазар во Битола, неговите соборци го запаметија, а народот потоа во песна го испеа. И ти одат во Невеска, сообщават на војската, иди војската, тој како си лежал на кревето вака, и току влегла во војската, значи офицери, но... Ма взема пушката, като сон беше во кьошот, Алексо, калк, му вели. И кога стана той да взе, па кога е? Пойската, купаша, го носа в обителен затвор. И обителен затвор, веки тото знаеше меките негови. То го направи Димитри от мъщение, значи, како посилиш войвода, тој го предал белото на ова горското стафо да биде. А то Алексо нема се појма за тоа нешто. И го зедо, убитоле го обесе, а пак тие што го предал, без да го пита на чалство, без едно друго, пандер Шишко става, оди во селото, распитва како и што, каде му беше четата, каде беше војводава, е кај мене, еми каде беа четниците, како вика да дојде од војската право вика кај тебе да го залова, от тука ножот и на Попилија и на Димитри и от тука четниците и прибира и до крај вика и тераше овај пандри Шишко, што беше тоа. Јас сам син на Александар Турунџов, кој е убесен во 18 август 1905 година во Битола на площадо Атпазар. Роден сум во село Екшисо. Јас имах една мајка и сестра. Сестра ми и јас еден, два, и мајка ми три. Кога го убесија татко ми, мене ме остави од една година. Мало дете. А сестра ми беше таа од... 3 години по-голема од мене беше. Во времето, когато беше затвор татко ми во Битола, ма зеде мајка ми, ма отнеси во Битола да ма виде татко ми. И тога, ако ма вишал мене, и рекал, ох, кумитчето на татко иде да го виде татко, речи. То беше прво и последно видвајне со него. По некој ден си ојде мајка ми, ма занеси во селото, ако малко говорме и... Егейски. И го обеси ја него. Мајка ми остана и вдовица со две мали, со мене и сестра ми. Нешто и мајне средно, не пари мане така и мајне. И многу мачно ма порасти. Друзо ма порасте, види и пати си ромашката, она си позна. Е, се измачи ново. Но утко ма порасте, сетне
Види малко бело видело, но не било за много време пак. Татко ми имаше два брайка други. Един го викая Пандо Турунджов, другио Андон Турунджов. И тия беа борци още со неговото време заедно. Значи тие се борея заедно со него. Кога бех мал, кога порастев неколку години и се усети така да познавам нешто от свето, ме интересираше и ја прашав майка ми, много пата ја прашав, како беше татко ми? Дали си идеше дома? Дали беше умен? Колко висок беше, колко нисок беше, знаеш? Ми казваше от и много пата си идал у селото на крајо, у крајните куики на селото. За да си дое до дома, се ме займувал от некој некој орал, оклавал на гърбо и преку сред село и покрај турската милиција, шо беше тамо баше бужути, врвал направо, без да го сета тич. Си идал дома. Татко ми от 16 години още дете, влезе в организацията и беше нангасан да дойде да работа во Македония. И много люди, така що съм, наводвах суни и ми разправя на лице место заедно с татко ми, що работали заедно, как търнали от Стамбул, чрез драма, серес, преносвали оружие на гърбо. Илинденското востание во Егејска Македонија, како и востанието во останатите краишта на Македонија, забележа свои славни дати на борбата, епизоди и имиња, што се заедно се слева во еден вековен, цврст, нераскинлив стремеж на македонците за слободна и независна Македонија.